Бегството на поранешниот премиер почна да наликува на холивудско сценарио. Во морето од спекулации и тези за неговата бегалска рута, премиерот Зоран Заев додаде уште една и праша дали Груевски сам избегал или може би бил киднапиран. И јавно го поставувам прашањето, знаејќи вака како се случувале работите. Дали тоа доброволно господинот Груевски ја напуштил Македонија пред да биде издадена наредбата за неговото приведување пред суд, или па може би бил киднапиран? Очекувам и Груевски и Унгарија да дадат одговор. Од владата дополнително се објаснија дека изјавата на Заев била иронична и во насока да ги испровоцира унгарските власти да ја откријат вистината. Премиерот Заев е дециден дека Груевски побегнал преку Албанија и Црнагора со унгарско дипломатско возило. Полициите на овие две земји потврдија дека тој ги поминал границите со лична карта. Црногорскиот весник Вести, повикувајќи се на извори од високи полициски функционери, објави дека поранешниот македонски премиер ја напуштил Црнагора со дипломатско возило, со регистерски таблички CD1023, во кои биле двајца унгарски дипломати. Во Црнагора Груевски влегол на 11 ноември во неделата, после 19 часот на граничниот Премин Божај, кога се уште не беше распишана потерница по него. Земјата ја напуштил уште истиот ден, на граничниот Премин до Браково, во 22:16 часот. Вести пишува дека во соседна Србија влегол со друг автомобил и со него биле двајца дипломати. Тие двајца имале дипломатски пасоши на Унгарија. Кабинетот на Виктор Орбан демантира дека со нивна помош Груевски побегнал. Ниту унгарската држава, ниту унгарските власти не помогнаа Никола Груевски да ја напушти Македонија. Потенцираме дека Никола Груевски е во Унгарија законски во согласност со законските одреби во врска со процедурите за азил. Од друга страна, според анонимнино добро упатени извори, Груевски Албанија ја напуштил вчера вечер, но не се упатил кон Будимпешта. Овие извори тврдат дека во возилата кои полициите на Албанија и Црнагора ги регистрирале, всушност воопшто не бил Груевски, туку друго лице кое располагало со неговата лична карта. Оваа теорија предпоставува дека бегството на Груевски во Будимпешта е лажирано за да се покрие вистинската дестинација кон која наводно веќе се упатил. Од друга страна, опозицијата и денеска побара одговорност од Заев и Спасовски. Циркуските образложенија на Зоран Заев дека Никола Груевски бил киднапиран се уште едно подценување на граѓаните. Наместо да бара одговори од Унгарија, аболицираниот Заев и министерот за прогон и терор Спасовски треба да почнат да даваат одговори, да се извинат на македонската јавност и да си заминат. Додека се набројуваат теориите на заговор околу бегството, киднапирањето и мапата на движење на експремиерот на социјалните мрежи, веќе се редат сатирични коментари упатени до владата.